Министерството за здравство најави нова трансформација кај примарната здравствена заштита. Улогата на матичните лекари треба да ја засили и тие да ја следат состојбата на пациентите со хронични болести. Со тоа ќе треба да се намали и административната процедура за добивање на хронична терапија. Сепак, со реформата се предвидува да се закажува термини кај матичните лекари, а исклучоци ќе има само за итни случаи. Во ова издание на Само прашај даваме одговори на прашањата на граѓаните за најновата реформа на Министерството за здравство, за која велат дека веќе е почната, а со која треба да се трансформира примарната здравствена заштита. Седумдесетишесгодишната Лилијана Антоновска брза да го посети матичниот лекар во поликлиниката Букурешт. Слушнала на телевизија оти за некои работи сега веќе не мора да оди на специјалист и дека потребната терапија ќе може да ја препише и општ лекар. Па сум нешто запозната, со тоа доаѓам да се консултирам со општата лекарка. Доаѓам, ми треба упат. Оваа вонредна прошетка не е година здравието. Па затоа упат и апел и до властите, ама и до новинарите. Секој не може да разбере. И новинарите се многу брзи. Ние сме возрастни, не можеме све одеднаш да запамтиме. Па да поставам прашање, дали може здравството да се стабилизира нешто и да биде секој да го разбере. А нешто све се кажува, све свртено. Кој ќе разбере, кој поје ќе да не разберат. Со надеж дека овој пат ќе ја добие потребната информација, госпоѓа Лилијана се упати кон ординацијата. Колената и половината ме боли. Затоа и резултат од трансфузија. Ја мислам дека ќе ми заврши докторка. Но Лилијана не е единствената што не ја разбрала реформата. Рече си сите пациенти што ја посетија поликлиниката Букурешт, кога ја снимавме ова анкета, го има истиот проблем. Ова е олеснувачка работа, например, за нас. Јас сум хроничен болесник, така да не морам сега да идам, например, на специјалист. Матичниот лекар може да ми ги напише лекарствата, ама сепак нешто треба да се смени. Значи, уште работи треба да се сменат. Не е здравството толку јако како они сега што кажуваат ќе се менја вака или онака. Па ебе сега, например, за кардиоваскуларниот систем, например, за срцето. Би сакала да прашам дали може тие лекарства, например, да ги напише матичниот лекар, затоа што не тера да одиме, например, да не ги препишат специјалистите. Би сакала за тие апчиња, например, да прашам. Зашто па да оди таму болница жената? Па не може овде, джабе, нема доктори. Ја прашував докторката вчера баш преко тоа, вика така не е наредено, ќе мораме мие, бидејќи се малтретирате, одите на интернисти вам, по потреба ќе одите, а мие вика ќе ви упатиме за лекарства електронски. Не ми е јасно, да, и јас не сум збунета фактички двајца и болен носам, поболен од мене, и ја не знам фактички што да правам. Еве, сега прашуваме дали електронски ќе бидат или пак ќе ги зимеме приватно. Фактички приватно си ги купивме. На лекарите има јасно, но вела дека потешката работа добрава почнува. Тие сметаат дека ова мора да биде само почеток на реформата за вистински да им се улесни на пациентите. Ова е нешто малце, нас не дава три лека плюс да пишуваме, нели? Добро, убаво и ова за... Али мене ме радува дека почнува да се добива идеја каде ни е местото на матичните доктори. За мене, матичен доктор е докторот, вистинскиот доктор. Ние сме докторите. Ние ги водиме пациентите, ние ги гледаме, ние ги знаеме, ние мора пациентот да дојде кај мене кога нешто не му е арно, јас да се посомневам што му е, и потоа да го испратам на специјалистите кои ќе ги користам како алатка за да ми мене да направат адекватна диагноза и да ми предложат терапија. Јас ќе го испратам пациентот кај еден кај друг специјалист. Едниот дава едно, другиот дава друго, ама кога ќе дојдат кај мене, јас морам да ги тоа средам, да не се косат тие две терапии, да ги исконтролирам дали и специјалистите тоа што треба го прават. Суштински, многу битни се матичните доктори, низ цел свет ја изгубивме
местото ко такви. Трансформацијата на системот на примарна здравствена заштита предвидува и специализации по семена медицина на лекарите кои веќе работат како матични лекари, опремување на ординациите и составување на тимови од тројца лекари кои ќе работат во помалите населени места, потоа надградба на мој термин во кој ќе има посебен модул за упатување на хронични пациенти, ќе се обезбедат средства за ангажирање на втора сестра во матичните амбуланти каде не достигаат. Наместо да нема шетање по ходници, сега пациентите прават прошетки за да прашат кои се всушност новините. Од Комисијата за реформи вела дека матичниот лекар е сеопфатно едуциран и компетентен да се грижи за некое хронично заболување. Она на што се губат најмногу нерви е закажување на мој термин. Властите велат дека трансформацијата е во насока да се помогне во овој домен. Трансформацијата на системот е всушност во насока на тоа што помалку да го користат мој термин. Бидете им даваме компетенција на матичните лекари за да не мора сега да кликат и да бараат кој е тој слободен термин за пациентот да треба да направи одредена анализа на секундарно ниво или да го упати на специјализа одредена компликација која што е поврзана со неговата болест. Така да, оној административен товар, кога матичните лекари беа, и сега ќе зборувам во минато време затоа што овој веќе зборуваме за трансформација која што е отпочната и која што веќе им дава поголеми компетенции на матичните лекари. Значи, тој период на кликање на мој термин и барање на слободни термини, кој што беше еден од најсериозните административни товари и стресови кои што ги имаа матичните лекари, сметаме дека завршува. Мој термин ќе продолжи да се развива во насока на тоа да има системски надградби кои што ќе овозможат подобар сервис на секундарно и терцијарно ниво. Но основната услуга која што се добива или основниот бенефит кој што се добива сега со трансформацијата на системот е што матичните лекари повеќе не мора за петте најчести хронични заболувања во Македонија да препраќаат на матични лекари за оние услуги кои што они можат да ги завршат и да ги работат за пациентите. Во Министерството за здравство постои така наречен надзорен одбор, кој што ги следи и работи на имплементација на овие делови од трансформацијата на здравствениот систем. Во тој надзорен одбор се присутни представници од двете најголеми здруженија на матичните лекари, и тоа се лекарите од специјалисти по семена медицина, како и Здруженијето на приватни лекари на Република Македонија. Воедно во надзорниот одбор учествуваат со своји партиципанти и представниците од Сдруженијата на сестрите. Односно на оној втор необходен дел од медицинскиот тим кој што дава услуга на ниво на примарна здравствена заштита. Така да во делот на креирањето на услугата која што ќе се дава на пациентите учествува, како што кажа, сите релевантни фактори во државата со нивните представници, особено матичните лекари, чиј што глас нели беше исклучително важен за нас, со цел да можеме да ги адаптираме услугите на она што можат они да го понудат на своите пациенти. Од друга страна, Сдруженијата на пациентите учествува практично на секоја работилница, особено во делот кога имаше расправа за хронични болести кои што ги засегаат нив лично. И тука можам да истакнам особено нешто на што сум ја особено горд и задоволен од процесот како се одвиваше соработката со Сдруженијето на диабетичари во Македонија, кои што исто така дадоа сериозен допринес за тоа како они сметаат дека овие здравствени услуги треба да бидат адаптирани на оние потреби кои што они ги имаат. Со голем поздрав за обидот за трансформација се и засегнатите здруженија, но председателот на Здружение на лекари по обшта семена медицина ги акцентира сите досега направени пропусти. Тој веќе се обратил со писание до министерот и до Мехмедович по електронска пошта, но досега не добил одговор. С
Секоја реформа во примерното здравство која се спроведува е секога за поздравување, која олеснува работата на лекарите и во еден ситуација сега и на самите пациенти, бидејќи со ова спуштање на генериките од предходно препишување на специјалист за 5 лека на матично ниво, дефинитивно се олеснува пациентот да не мора секоја година да иде да земе извешти и да обновува хроничната терапија, но меѓутоа секоја реформа треба да оди во консултација со стручните здруженија и со другите здруженија на матични лекари, бидејќи сега во моментот имаме еден проблем во однос на дијагнозите, значи хиперлипидемија или Е78 во аптека аторвастатинот и росувастатинот, кои се лекови од групата на статини за холестерол, не поминува. Мораме да го внесеме со дијагнози и 10 или хипертензија, но меѓутоа секој пациент нема хипертензија. И тој пациент повторно треба да оди на специјалист за обновување на извештајот. Така да треба да се доревидира, значи шифрирањето на дијагнозите, исто така и за флексоназето е хроничен синусит, нешто што најчесто се употребува флексоназето, а тоа не е ставено во шифрите на дијагнози, како и флексотидето и слично. Воедно протоколите се воведоа, значи тоа се протоколи за водење на пациенти со хронична обструктивна белодробна болест, со астма, со хиперлипидемија, хипертензија и хипотиреоза. Тие гајдлайнзи треба да се следат за новооткриените пациенти, за да имаме едно унифицирање на работење на лекарите во примарна здравствена заштита. Но меѓутоа и тука имаме проблем. Значи има доста административна работа која е воведена во тие сами протоколи, кој што со сегашниот начин на работа и обемот, значи ние првен треба да имаме целосна реорганизација на примерна здравствена заштита. Значи со неограничен број на влезови на пациент во еден ден, со телефонски позиви, вибер пораки, мејлови и слично, тешко изводливо е да се работат и протоколи. Од друга страна, ние ги имаме и старите правилници, тоа е целите. Ако веќе се воведува нов начин на работа и трансформација од средина на година, требаше да се укинат и целите за овие последни 4 месеци, за да можеме ние некако да ја менаджираме оваа работа. Или секогаш при воведување на одредена реформа, добро е да се остави временски период на прилагодување. Значи да има неколку месеци, за да може да се доапдейтираат и софтверските промени. Во законскиот дел за наслужбен вестник излезен е и луеден П образецот, во кој ни дозволува да испитуваме натриум, калиум, ТСХ, Т4, значи ЛДХ, ХДЛ, значи за поголем број на пациенти, за да можеме да ги следиме гайдлайнсите. Тоа е излезено во службен вестник на 23 август, но се уште е во фаза на имплементација. Веќе на телевизија беше кажано и пациентите 3 недели поред ни бараат, сега можете да ми испитате и добар и лош холестерол, а ние не можеме се уште. Секоја реформа треба да се одвива постепено. Кај нас 3-4 години немаме никакви реформи, никакви протоколи, никакви гайдлайнси, наедна се воведува таков гайдлайн, сега се воведува и нов начин на закажување во кабинети за дојка, посебно ќе се закажува за пациенти со симптоми, посебно за пациенти кои што се оперирани, посебно ќе има програмата за скрини мамографија и се тоа е за поздравување, затоа што тоа така треба да функционира, но треба да се остави еден период на прилагодување. Но по се што е досега кажано, најзбунети остануваат пациентите. Што точно значи оваа трансформација за нив или како пластично ќе изгледа трансформацијата за еден диабетичар, да речеме, и кои ќе бидат олеснувањата за него? За диабетичарите ќе биде олесната процедурата на следење на диабетот од моментот на поставувањето на диагнозата до моментот на прескрипцијата на лекови, зборуваме за ПЕРОС терапија, значи не зборуваме за инсулинската терапија, се уште ќе ја препишува лекар специјалист. Меѓутоа, оние кои што се со диабет кој што е од болесна форма и кои што мораат да одат на специјалист за да направат одредени исследувања со цел да биде добро следен нивниот шекер и да не се јават компликации кои што ќе можат да го нарушат здравјето, како што е на пример диабетично стопало или ретинопатија или нефропатија или невролошки заболувања кои што се јавуваат кај диабетичарите, со соодветни прегледи кои што може да ги направи матичниот лекар, овие компликации ќе бидат превенирани и ќе бидат следени на тоа ниво. Нема да има потреба од дополнителни упатувања на очен лекар или на интернист или на нефролог или на невролог со цел да може да се дијагностицираат овие промени во системите кои што се засегнати од конкретното заболување. Тоа значи дека пациентот оваа услуга која што сега беше
диссеминирана, односно распределена на повеќе места, за некои пациенти, за жал, многу подалеко од местото на нивно живење, што означаше и сериозни немедицински трошоци со цел да стигнете, да кажеме, од поодалечен град до клинички центар Скопје, каде што ќе треба да добиете услугата. И за овие пациенти, ваквото трансформирање на здравствениот систем во пациент-центричен систем, кој што ја дава услугата најблиско до пациентот, е исклучително важно. Со доктор Драган Ѓоргиевски отидовме во неговата ординација за да ни покаже оти секојдневно е во трка по термин за неговите пациенти. А да се најде датум за специјалист тогаш кога ти треба, вели е, речи си, невозможна мисија. Еве како функционира, еве гледате, ехо на дојка кога ќе отвориме, сакаме да закажеме, град Скопје, во моментот можете да приметите дека ни една од поликлиниките, ни болниците нема термини. Значи сите термини се веќе зафатени за септември, за октомври не е пуштено. Дадена е најава дека ќе имаме нов начин на закажување, при што се избира, например, пациент во ситуацијава, значи пациент со промена на града, карцином, значи веќе оперирана. И сега ќе има неколку начини на закажување. Значи за пациенти го креираме упатот. За пациент кој да речеме, значи овој упат ми е веќе искреиран. Значи еве овде ќе пишува дали пациентката има симптоми, како вид на третман досега е направен, која операција, кога е направена, кога е почеток на третманот, какви симптоми имала пациентката, тоа е прашалникот што ќе мора секој матичен лекар да го пополни, па после тоа да може да избере термин. Проблемот и прашањето што ни се појавува на нас лекарите и примарно здравство е дали имаме време за сето ова. Значи ќе пополниме прашалник, додека го пополниме прашалникот, додека ги пополниме податоците, термините што ги дале, завршиле. Така да, на некој начин со ова може, треба да видиме како ќе функционира, се уште не е почнато, може би ќе биде некој олеснување, ако дадат на вистина доволен број на термини и во кабинетите за дојка за пациенти со симптоми, пациенти без симптоми, оперирани пациенти, ако ги издвојат, има доволен број на термини, тогаш може да функционира добро, ако стварно има голем број на термини. Но меѓутоа има некои прашања од типот кога е правена операција и кога е почнат онколошкиот третман, нешто што за закажување на пациентот во моментот и не е толку битно и јасно да се обтоваруваме со непотребно огромни броеви на прашалници. А и сами се губи време, на тој се губи време дефинитивно. А и сами видовте дека термини нема. Сега ќе напипате пациент со патолошка промена на наградата. Во моментот единствена опција која ни излегува во сусрет е клиника за тораковаскуларна хирургија. Го праќаме на хирург, па хирургот закажува ехо и мамографија. Нешто што не треба така да функционира системот. Ретко која област има термини во поготово кардиологија, урологија и слично. Еве, град Скопје кардиологија, можете да видите дека ни една од болниците на кардиологија во моментов нема термини. Истата е ситуацијата со урологија и со други клиники на кои има поголем обем на пациенти. Во Македонија и понешто ќе се пронајде, но меѓутоа во Скопје веќе милионски град, во кој имаме 500 матични лекари, значи половината од матичните лекари на Македонија се во Скопје, ние добиваме на дневно ниво, кај еден лекар, пример, еве, он е во амбуланта во понеделник, имате 10 термини. Значи во понеделник таа клиника со двајца лекари има по 10 термини, со 20 термини, а само јас во оваа ординација денес имав четворица пациенти што треба се пратат на уролог, затоа што тие лекови не се спуштени на примерно ниво на здравствена заштита и треба да направат уролошка контрола. Значи 4 пациенти во денот, сега уште 4 колеги да имале кон мене, ние сме ги зафатиле термините за тој ден. Иако се води како започната, матичните лекари се свесни од и оваа трансформација, ниту ќе биде брза, ниту лесна. Па затоа, кога нема период на адаптација, останува само да ги замолат пациентите да бидат трпеливи. Тие уште одсега не можат да закажат анализи кои досега без проблем ги закажувале. Сега во овој момент, она што сакам да кажам, ќе ги замолам и пациентите да се трпливи. Не е само ова го раскажавме и ќе го направиме така. Мора тоа све да се сменат програмски
во Министерство, програмски во фонд, програмски во нашите ординации, програмски во аптеките. Сега ќе биде еден период, стварно, кај шо, еве, од вчера, завчера не можеме, например, тромесечен шекер да им закажеме, затоа што тука сега се менува нешто и ќе биде, барем месец, два, можда и три, малце по-проблематично. Координаторот Мехмедович бара само време за трансформацијата етапно да се вклучи и целосно да профункционира. Етапно, реков во наредните три години, ова ќе биде процес кој што ќе биде етапно имплементиран. Имаме етапно зацртано што всушност треба да направиме во текот на наредните три години. Следното што ќе го разговараме ќе биде во делот на намалување на административниот товар кој што се врзува за двојно водење на евиденција, каде што до сега сестрите и лекарите од избраните лекари, односно семените лекари, треба да пишуваат и во медицинскиот картон, и во системот на мој термин, за да водат практично паралелна двојна медицинска документација. Тоа е нешто што сметаме дека до нова година е можно да се направи со мали измени во правилниците кои што се од Фондот за здравствено осигурување. И едно од посериозните делови од трансформацијата кој што може да се имплементира во периодот до нова година, за кој што сериозно размислуваме, е да се подготви мој термин за процесот на закажување кај матичен лекар. И често пати кој ќе го споменам тоа закажување кај матичен лекар, јас сакам да кажам и да нагласам дека не се работи за закажување кое што е по принципот на се или ништо. Значи, тоа не значи дека сите пациенти кои што ќе отидат кај матичен лекар ќе бидат ќе мора да бидат закажани со цел да можете да влезете кај матичен лекар. Постои мал дел од времето на матичниот лекар, кој во текот на денот треба да биде организирано преку тие закажувања кај него, а другиот дел ќе биде овозможен за пациентите кои што имаат акутни заболувања, кои што имаат хронични тешки болести со екзацербации и за оние кои што се итни случаи се разбира, да можат во било кое време. Зборуваме дури и кога ќе има закажано, ако ви дојде еден случај матичниот лекар сега, и тоа е принцип и сега во делот на секундарно и терцијарно здравство, доколку по тријаж видите дека имате еден случај, ги оставате пациентите кои што не се во животно загрозувачка состојба и секогаш пристапувате кон тоа да му дадете прва помош на некој што е во тешка здравствена состојба. Анализите кои ги направиле здравствените власти покажуваат дека околу 30% од пациентите кои дневно доаѓаат во клиничкиот центар во Скопје се за посета на специјалисти за продолжување на терапијата и до услуги кои со оваа реформа сега ќе може да ја добијат кај матичниот лекар. Според Фондот за здравствено осигурување, реформата нема да предизвика никаков проблем, нема да се надмине целта за економично препишување на лекови. Сепак, Сдруженијето на приватните лекари на Македонија стравува дека пациентите ќе бараат често препишување на лековите, а матичните ќе наидат на една сериозна пречка, ќе ја пречекорат вредноста на сумата определена со анексот. Тоа ќе создаде можност на крајот од годината да бидат казнувани заради надминување на буџетот. Наредно барање на матичните доктори и пациенти е да се тргне хартијата за упати и да бидат електронски. Матичните доктори велат дека доаѓањето само по земање на упате непотребно трошење време. Ви благодарам што ја гледавте емисијата Само прашај.